има нови избори, ако има нови избори, граѓаните ќе знаат, ќе бидат свесни во овој момент за што гласаат. И граѓанинот албанец, и македонец, и турчин, и роми, и други. Затоа што овој пат ние расправаме за тема денес, вечерва, која не беше тема пред изборите. Никој пред изборите не збореше за овие работи кои што ги дискутираме сега. Тогаш немаше подпишана, заверена платформа или декларација или спогодба.